Кога ќе кажете дека сум ѓубре, некој од вас, за среќа се тие поредко, дека сум менувал ставови, дека тамо што некој ме стел да бидам ВД директор 2 пати по 6 месеци заради тоа сум имал поинакви ставови, еве ви доказ корпус деликти, какви ставови сум имал по одредени прашања и дека тие ни за јота не се смениле после години. Ова е моја колумна во весникот Фокус од 30 јуни 2017 година. Колумната се вика "Чакам те да дојдеш". Значи, оваа колумна е напишана 2 или 3 месеци пред да ме назначат за ВД директор. Например, била толку читана што еве тука и на овај, кажи го, на насловната страна дошла на весникот. Мислам, толку им била интересна. Сега, шо велам тука? Значи, 30 јуни 2017 година, велам во хайлайтот што е изваден од колумната. Последната изјава на Заев дека во име на добрососедството со Бугарија, Македонија е подготвена да ги избрише од својата историја сите непријатни факти за бугарската држава, практично беше барање за политичка интервенција во ревизијата на македонската историја. Незина политичка коректна верзија во која ноктите на Мирче Ацев и Страшо Пинџур не биле корнети со клешти од страна на бугарскиот полициски джелат и окупатор, туку сами им отпаѓале од авитаминоза. Младинците во Ваташа не биле стрелани од бугарски фашистички вод, туку ровја ги утепала додека паселе овци. И сега викам понатака во колумната. Ама таа свесност, применета во надворешната политика, не значи отварање на сите карти со хипи понуда. Сите ве сакаме, ние сме со сите, сакаме да си видиме пријатели, шо сакате да ви дадеме, ќе ви дадеме. Од сега ќе бидеме бајчиња, даваме само љубов за да направиме среќен Балкан. Па сум пишал, среќен Балкан, оксиморон ко врата. Иако убаво е да се верува во таков пристап за еден таков Балкан, но така не се одвиваат нештата во балканските политички крчми и пазарења. И после тоа, да не ви читам цела, сум рекол, не е пријатно тоа што го лапрдаше Заев и неговиве што го штитеа. Не е пријатно тоа да се слушне, дури и да се каже само во еуфорија посредбата и позитивните вибрации помеѓу Заев и Бојко. А камоли тоа на вистина да се мисли. А ако Заев на вистина го мисли, мав ни е работата. Ова е мој став, пишуван, значи, 2 месеци пред да ме става директор. Веде. Значи, јас некој ставови животот со одредени работи не сум менувал, ниту сум бил спремен да ги сменам под било какви услови. Тоа што се случуваше тука, тоа што некој ми искористи мојата опозиционерска свест во тоа време, што ја манифестирав преку разни стендапи, преку мои колумни што ги пишав и така натаму, ставови на Facebook, така натаму, тоа е друга работа. Но моето мислење секогаш си било само мое. Тука никој не ми се меша до ден денес. Значи, никој не ми се јавува да ми каже, кажи ова, напиши ова, направи ова. Никој. Сега. Апропова, оние што ме нарекуваат ѓубре и сум менјал ставови дека функции ми биле важни, ме заболе патка. Као што знаете, Албанија ги почна веќе преговорите со Европската Унија, нас не оставија во чистилиштето. Голем потек направи, мислам, министерот за надворешни работи на Унгарија, кога отворено им кажа на сите, ние ќе ја поддржиме Македонија отворено на нејзиниот пат, некогаш да прави преговори, ако јас сум лично против влез во таа Унија, но да кажеме, тоа е политиката, си ја водат, јас имам своји ставови зашто не ни е местото тамо, но министерот за надворешни убаво кажа,
не се работи за отстапките што ги прави Македонија. Не се работи за тоа дека Македонија ако направи уште некои отстапки дека ќе биде примена. Проблемот е, вика, што овде во Унијата не постои никаква, вика, политичка волја Македонија да биде примена во Унијата. Затоа памет у глава, после го гледам нешто овој премиерот на Албанија, нешто нешто патетично кукаше за нас, демек не разбира дека сме биле humiliated, понижени. Замислете, соседите, без разлика колку се искрени или не во нивните изјави, не сметаат humiliated дека сме се понижиле, а тоа е заслугата на велепредавниците Заев и компанија, кои што сега глумат лудило, демек не стаеле на колосекот со Албанија за да не примат Унијата, затоа што овие што сега дошле на власт ВМРО ДПМН дека они се криви. Абе, ѓубриње СДС-имовски. Вие ја ебавте утката на летање со вашето предавство шова, што го прочитав, што сум ви го пишал, уште пред договорот за пријателство да се официализира во наводници за пријателство со Бугарија, и уште пред да го промените името на неважечки референдум. Ова е 30 јуни 2017 напишано. Така што, ако некој ги подкопа позициите на Македонија во однос на преговарачките процеси и со соседите, и со Унијата, беа фислинзите и велепредавниците од Социјалдемократскиот сојуз. И уште еднаш апелирам до ВМРО ДПМН, до поединци во ВМРО ДПМН, кои што се на такви позиции, да покренат обвиненија за велепредавство против челниците на СДС кои што учествуваа во промената на името во оној срамен договор за пријателство на водници со Бугарија, кои што не пропуштаа можност да го понижат македонскиот народ, дали во средби со странци, дали преку своји изјави, дали со тоа што има говно во устата кога требаше да кажат Македонија, дури и Северна Македонија, името што они си го овој што го наметнаа, што го ставија нели под сугестија на своите ментори и пародавци. И не само тие во што беа на чело на СДС и што ги водеа преговарачките процеси, дали овој министеров за надворешни во тоа време и така натаму. Туку треба да ги уапсите и да ги приведете. И треба да ви дадат отчет. Да ги исследувате сите оние PR мейкери, спин мейкери на СДС во тоа време, во нивниот центар за пропаганда, што се обидува од петни жили да ја сменат свеста на македонскиот народ, да му наметнат дека е тоа добро решение, дека предавството е уствари мерка која што ќе им донесе подобар живот, дека е дејство кој што ќе им донесе подобар живот, влез во Унијата и така натаму и така натаму. И тие треба да се уапсат од прв до последен, ги знаете кои се тие говна, што се правеа фраери многу, која беа на власт, која кроја пропагандната политика на СДС, кои смислуваа спинови. Апелирам до вас, ВМРО, до одредени луѓе кои што ги имам у глава, не ќе да ги кажам со имења. Тргнете во лов од прв до последен. Пратете порака и на таа Европска Унија, и на меѓународната заедница, и на светот, и на соседите, дека оние што се humiliated, понижените, решиле да кренат глава,
да се борат и да не простуваат против секој што се обидел да ги понижи. А ова приказната за Европската Унија, турете и курот, вака аеродромски кажан, пошто едно 23-4 години у аеродром живее. У аеродром, да добро, у аеродром. Направете го тоа. Мора да се прати порака. Така и повеќе ќе не ценат надвор. Доста се само залажуваме со приказните за ЕУ. Шо викаше Горање, знаете сите таа позната реплика, ја цитират, иако многу малце имаат прочитано таа драма. Иначе тоа драмата Диво месо. И се прди на Европа за нас. Тоа е. Хајде. Облачно е надвор, но нека ви е светло во душата, пријатели мои и пријател.